Očitovani gledači, danas kako je budem specijalni gosti i kje posjetim jedna multinacionalna kompanija koja ima svoja fabrika vo Republika Makedonija, potočno vo mesto to koje što se vika Visbegovo i se naođa nedaleko od grada od Skopje. Станува збор за фабриката Swiss Lion, тоа е местото каде што се произведуваат многу од сладките, но и солените работи кои дечињата просто едноставно ги обожаваат. Денес како имаме специјална и уникатна можност, заедно со нашите пријатели од Swiss Lion, да видиме како се подготвува еден нов производ. Станува збор за производот Choco Boom кој се уште го нема на нашиот пазар. Но доколку сакате да видите како еден производ се прави од самиот негов почеток, останете заедно со нас. Ние денес како имаме ексклузивна можност да видиме како е направен рецептот, како е дизајниран производот, па дури и како машините го произведуваат. Едноставно ќе бидеме првите кои што ќе имаат можност да го пробаат. Дечки, дали сте подготвени? Да. Одиме во луда и незаборавна авантура? Да. Ајде, плегуваме во Swiss Lion 3-4. Је! Тргнувајте по мене. Почитувани гледачи, како што кажавме во најавата, денеска со суперзвездите дојдовме да бидеме специјални гости во фабриката Swiss Lion. И веднаш до мене се наоѓаат нашите денешни двајца домаќини, тука е Васе. Васе, здраво, живо и добре дојде, како си? Одлично, вие како сте? Добре ми дојдов се во нашата фабрика Swiss Lion. Фала многу, денеска сме супер, со овакви луѓе кои се држиме како вас, мора да сме топ. Баше здраво, добре ни дојди и ти во Суперзвезда, ти си нашиот втор домаќин денеска, како си? Одлично, фала на прашање. Се надам и вие исто така, ти и звездичките, дека се добри сте и уште подобро се поминете. Апсолутно, и со големо нетрпение чекавме да дојде овој ден. Ние сме стајани две недели наназад на диета, за да може денес да се изнајадаме чоколади, бомбони и се што вие произведувате овдека. Ние со вас двајцата, значи, ќе се дружиме во два одделни дела. Васе, ти ќе ни бидеш главна за што? Главна за производствениот процес на Choco Boom. Значи ќе може да видиме како се прави тој нов производ кој јас уште во самата најава го најавив. Значи за каков производ станува збор, е малку да им откриеме на гледачите. Значи малку да откриеме, значи Choco Boom е производ со екструдирани житарици со какао, прелиени со експлозија од чоколада, значи повеќе од 75% значи има чоколадо во тој производ. Бидете подготвени, почитувани гледачи, за едно опасно сладко изненадување, тука е Choco Boom. А Баже, ти ќе не воведеш во кој тајни од Swiss Lion? Значи, како втор домакин, освен делот каде што Васка ќе го презентира производството и добивањето на Choco Boom, останато дел на прашањето што ќе имаат вашите звездички, значи дали за утоварите, дали за истоварите, за начинот на опакување и све останато, тука сум јас. Ајде малку во почетокот да поразговараме со Баже. Јас би сакала да те прашам некои прашања. Ние пред известно време бевме ваши гости, но поминаа неколку години од тогаш, но има и гледачи кои што немаат идеја каква фабрика е Swiss Lion, колку луѓе работат овде. Може ли нешто на кратко да ни кажете повеќе од каде доаѓа фабриката Swiss Lion? Swiss Lion е мултинационална компанија со свои фирми ќерки во ЕКС-ју републиките. Две има во Скопје, едната е Лаов Дека, значи Swiss Lion, фабриката Swiss Lion, и другата е во Ресен, Swiss Lion Агроплот. Ресен, она што во моментов, во оваа фабрика, што сме во моментов, значи се вработени 155 вработени, имаме две производствени линии и третата која што ќе ја презентираме и ќе ја видат нашите звездички. На првите две мислам дека добро се сеќаваат гледачите, тоа е софти испитите и линијата за солено трајно печиво, Hello стапчињата. И ова, како што реков, е новото Choco Boom, она експлозија од чоколада што треба да вкусат вашите звездички. Едве чекам да доеме до таа експлозија, почитувани гледачи, така да Васе ќе не воведе во тајните на производството. Васе, која е твојата работа? Мојата работа е, значи, да се одвива континуирано производство при безбедни услови, истите така да се складират во магазините на Swiss Lion и понатаму да се дистрибуираат низ целата република, значи во сите малопродажни места, во сладка куќа, а секако следи извоз на овој производ, значи надвор од границите на Македонија, бидејќи ги исполнуваме сите стандарди за квалитетен и безбеден производ. Сакате ли, дечки, да зирнеме малку во тајните на оваа фабрика, да видиме баш каде се прават производите? А, подготвени ли сте?
Кој ви сакал да цирне да видам? Имаме ли некој вака што малце вака почна мешето да му игра, малце вака што почна да станува гладен, малку повеќе. Јас ептен веќе некако ми се отвори апетит, што е само што го видов логово, ми се отвори апетитот. Така да денеска што ќе посетиме? Денеска ќе го посетиме, значи, новиот производствен погон за производство на Чокобум. Натре ќе видат децата, значи, како се произведува, како се добиваат оние фини топчиња, значи, како се пакуваат и како се складираат во магазинот на Свислен Скопје. Епа, дечки, тогаш се поставила прашањето, зошто чекаме? Да не чекаме, да одиме одма, може? Тарнуваме, драги гледачи, полетуваме, одиме да видиме какви тајни крие фабриката Свислион. 3-4, Почитувани гледачи, секоја куќа си има собствен куќен ред, така да и во оваа куќа има ред кој ние мораме да го почитуваме. Баже, кој е редот кај вас? Значи редот, оној куќниот ред што го има фирмата, е дека секој посетител кој што треба да го посети погонот, мора да биде соодветно облечен, тоа е значи со заштитна капа, маска, мантил, да си ги измие рацете и може после да се посети да се види она што следува. Баже, ме интересира зошто постојат вакви процедури кои мора да се почитуваат. Значи според стандардите кои што ги поседуваме, ISO 22000, тоа е одлука и одредба каде што секој посетител на погонот мора да биде соодветно облечен, тоа е значи со капа, заштитна маска, мантил и секако да биде со чисти раце и на нозете да има соодветни обувки, каде што не би можел да се внесе соодветни бактерии кои што би му наштетили на процесот производство. Че тоа е стандардот ISO 22000 кој што Свислен го поседува уште од 2006 година. Може да се каже слободно дека бевме прва фирма од оваа област кој што го поседуваше овој стандард во Македонија. И секако тука се и ред други стандарди и сертификати кои што ги исполнуваме, че како што се кошер сертификатот, хала сертификатот и најново ИФС сертификатот, со кој што се овозможува нашите производи да се најдат речиси на сите пазари низ целиот свет. Значи тоа е гаранција за безбеден производ едноставно. Па баш така, тоа е гаранција за безбеден, но и вкусен производ кој што се конзумира. Ајде дечки, сега да ги спочитуваме, значи сите оние процедури и согласно куќниот ред одлегуваме во производството да видиме што има таму. По мене. Почитувани гледачи, може да видите што се случи од мене, од мојата прекрасна фризура толку. Сега сите со капчиња дојдовме овдека на местото каде што мора да ги измиеме рачињата, согласно безбедносните стандарди, стандардите за одржување хигиена на највисок можен степен пред да се влезе во производствениот погон. Тетка Васа е тука. Еве дечињата од Супер Звезда, исто веќе сите дојдоа и се наредија едно по едно. Полека ставаме течен сапун. Прво ги триеме, а потоа ги миеме рачињата овдека и откако тоа ќе го направиме, знаете што се случува. Полетуваме. Веднаш само што влеговме овде почитувани гледачи, се почувствувам прекрасен мирис. Значи, дефинитивно сега се родиме во светот на бајките поради мирисот кој што е мирис на... На Чокобум. На чоколада, драги гледачи, мириса на чоколада. Значи, сте биле ли на место кое што поубаво мириса од ова овде? Не. Не, ова е дефинитивно најубавото место. Не освоивте со мирисот вас е во старт. Сега каде одиме добро? Сега се идеме директно во погонот. Да видиме каде се прават Чокобум. Чим овде мириса вака, тек како ли е внатре. Одиме, драги гледачи, видиме што се случува директно во погонот. Порас.
Неверојатно, но вистинито почитувани гледачи, овде уште поубаво мириса од предмалку каде што бевме сега на ова местото, бидејќи се наоѓаме директно во погонот каде што се произведува новиот производ Чокобум. А каде ви е Чокобумот? Го добивте ли? Ајде да го покажеме, да им мафнеме на нашите гледачи и да им кажеме каков производ е, а? Ви се допаѓа ли? Да. Колко е убав? Вкусен? Да. Прекрасен ли е? Да. Баш ми е драго почитувани гледачи. Навистина тоа е производ кој што не освои од првата средба, така да сега ме интересира да им покажеме нашите гледачи. За да се дојде до ова, Васе, што се треба да се направи? За да се дојде до овој производ, Чокобум, прво е потребно значи да се припремат суровини. Се избира соодветно јадро кое што сакаме да го чоколадираме. Денеска имате можност да видите значи чоколадирање на екструдирани житарици со какао. А исто така, значи, може да се чоколадираат и солени стапчиња, кекси, сушени овошја, јаткасни производи. Значи, се што сакаме, значи, може да се чоколадира. Така, за тоа ги користите овие машини кои што се наоѓаат позади вас? Значи, имаме можност да работиме со највисока модерна технологија за да го направиме овој квалитетен и безбеден производ. Морам да кажам на самиот почеток, дека јас сум воодушевен од тоа како изгледа вашиот погон. Значи, искрено, овде можам да се огледам на подот, колку е убаво направен. Немам зборови да објаснам, значи, колку е чисто, колку е убаво, колку е средено, колку е ново и колку е модерно. Сето ова што го гледаме во моментот овде. Но, пред да почнеме да го објаснуваме производството, кажи ми, Васе, кој го прави рецептот за еден производ? Рецептот, значи, е заштитен на свислио, со SL Technology знак, кој што е символ и гаранција за врвен квалитет и технологија, производство на природна и здрава храна со контролирано потекло и совршен вкус, и секако може да се каже дека е символ на модерна и високо автоматизирана технологија. Апсолутно се гледа дека сме на такво место дојени, почитувани гледачи, значи сега да видиме откако вие ќе го добиете рецептот, што правите? Откога ќе се добие рецептот? Значи, прво се става суровината во машината за дражирање. Се задава автоматски рецептурата, се избира и се вклучува копчето старт. Со тоа почнува процесот на чоколадирање. Процесот на чоколадирање значи се одвива во неколку фази. Значи, се додека екструдираните жетарици не се преелеат фино со доволна количина на чоколадо, како што кажав, експлозија од чоколадо, значи повеќе од 75% чоколадо го има овој производ. И потоа следи значи глазирање на самиот производ. Се одвива во два чекори. Првиот чекор е полирање со гуми арабика за да се добие сјајот на чоколадото, а вториот чекор е премачкување со шелак за да се фиксира самата глазура. За да го добиеме оној висок сјај на финишот. Се види. Ајде да го покажеме високиот сјај, еве да може гледачите да видат. Повелете драги гледачи да видите за каков финиш станува збор. Значи да се стават сите тие средства и да изгледа вака високо квалитетно. Ајде да пробам ја вака уште еднаш каде едно за што стануваше збор. Дефинитивно производ кој се фали со полна уста. Колку време е потребно да се и чоколадираат овие јадра, како што кажавме? Значи, во зависност од рецептурата, процесот на чоколадирање трае од 2 до 3 часа. Значи, сепак не е тоа така брзо. Дали рецептот по кој што вие ги правите овие ваши производи е тајна или може да им го кажеме на нашите гледачи, па мајките дома да ни направат во кујна? Рецептот не е тајна, меѓутоа не може да се добие без оваква високо автоматизирана и модерна технологија. Тајната се машините кои ги имате, а не рецептите. Дали... Не, секако се потребно е и соодветен рецепт на машината за соодветно јадро. Значи, не може истата рецептура за сите видови на јадра. Значи, овде не чека полна работа, што ќе имаат младите гледачи, значи, да го дегустираат и да ги вкусуваат производите на свислион. Ајде сега да прејдеме од другата страна, па би сакал да ве прашам нешто повеќе околу состојките кои ги користите. Кажавме дека станува збор за високо софистицирана технологија, но мене ме интересира, Васе, да ми кажеш какви суровини вие користите при производство на вашите производи. Се користат значи најквалитетни суровини, бидејќи се прави избор на добавувачите.
секогаш се бара производна спецификација, анализа на суровината, а она што е ново и добро е кај нас е новата микробиолошка лабораторија, каде што правиме интерни контроли на самите суровини при влез во магазинскиот простор. Дали правите контроли на готовите производи? Секако. Значи, како што правиме анализи на готовиот производ во властени лабораторији, сега имаме можност во нашата интерна лабораторија да направиме микробиолошко испитување на готовиот производ. Дали тоа значи дека вашите готови производи се препорачливи за деца? Да. Нашите готови производи се препорачливи за деца. Денеска сме значи, во погонот за Чокобум. Морам да истакнам дека во моментот имаме екструдирани житарици со какао и прелиени со експлозија од чоколадо од 75%. Значи, како што знаат, чоколадото е богато со железо, со калциум, магнезиум, Б витамини. Житариците се исто така потребни за дневно, значи, на дневните потреби на децата и учествуваат во растот и развојот. Секако делуваат и на доброто расположение, а ги потикнуваат и психичките и интелектуалните способности. Чокобумот може да се користи како доручек, ручек или замена, како ужинка, нешто меѓу? Значи, може да се користи како што сакаат децата. Значи, може и со млеко, може и за ужина, може и на пауза во училиштото. Значи, секаде и секој може да го конзумира. А вас е едно прашање, вака, само за деца е чокобумов или ние може вака по возрастни? За добро расположение на секого е чокобум. Да кажам дека е неверојатен производ, значи јас сум фасциниран, секоја чест, значи ти си еден од луѓето кои се одговорни за квалитетот на производот, така ли? Да. Убаво ли е да се работи ово дека? Да, многу е убаво да се работи, бидејќи секогаш е интересно, значи секогаш имаме нова технологија за работа, имплементирање на нови стандарди, значи од постоечкиот ISO 22000. Значи секогаш сме спремни за имплементирање на нов развој, значи на нов стандард кој што ќе ни овозможи извоз на нашиот производ, значи надвор од границите на нашата република. Затоа јас колку што ве знам, не нема само низ Европа, туку и на другите континенти. Секако застапени сме во Америка, Австралија, не има на секаде низ цел свет. Широко сте застапени на секаде, пред се поради вашиот квалитет и пред се поради љубовта која што им давите на производите во текот додека тие се произведуваат. Значи, ова можам да кажам дека со многу внимание се прави, со многу љубов се прави. Значи, навистина даваме многу енергија, многу љубов и многу внимание за да го направиме овој производ да биде високо квалитетен. Ајде сега да го дзирнеме малку производ во машината како изгледа таму договорено? Може, договорено. По нас да ги гледач, одиме да дзирнеме што се случува внатре во машината.
Еве сега откако ќе поминат чоко бумот на машината која што ги пакува и која што ќе ги стави во оваа прекрасна амбалажа. Еве сега доаѓаат овде, верувале или не, Васе, овде го имаме денешниот датум, така? Да. Значи најтазе што може да бидат, еве ги чоко бумот со најтазе датум и сега овде кога доаѓаат на местото каде што вашите вработени ги пакуваат. Така е, значи откако ќе се спакуваат во оваа прекрасна фолија, чоко бум фолија, потоа поаѓаат на метал детектор, каде што сме сигурни и безбедни, значи дека нашиот производ е безбеден за пазарот. И потоа следи пакување. Прво во единична амбалажа, а потоа, значи, како што може да видите, идат на овој транспортер, посттранспортер, директно во магазинот за складирање. Така, и од овде, кај, значи, си одат во магазинот, од каде што предпоставам се пакуваат на камион и одат понатаму. По колку грама чокобум, значи, колку задоволство во изразено во грамови може да најдеме во едно пакетче чокобум? Во едно пакетче, значи, има 25 грама, а според потребите на пазарот, значи, ќе има пакување 30, 40 и 80 грамско. Е, може едно од кило и пол за мене, јас сум така со посебни потреби, вака кога е чоколадово прашање, по колку пакување има во една голема кутија? Во една голема кутија, значи, има по 36 единични вакви чокобум парчиња. Мене таман една кутија може да ми стаса за два дена. Да, едно кило од овие чоколадни. Така. За вас. Да, скоро едно кило, значи има во една кутија, супер. Ајде сега да видиме од одека како патуваат кутиите и како одат понатаму со цел да стасаат до крајните потрошувачи, почитувани гледачи. Еве го патот на Чокобум, ајде да одиме по истиот пат по кој што одат и кутиите. Како видовме како се прават производите почитувани гледачи, сега мора да дојдеме и да се увериме во нивниот квалитет. Васе, каде дојдовме сега? Дојдовме во нашата нова инвестиција, значи микробиолошката лабораторија. Ова е нешто ново од јуни оваа година. И почнуваме со строга контрола, значи на влезните суровини репроматериали, кои понатаму можат, значи, да се користат за производството на нашите производи. А после тоа, значи, се врши контрола, микробиолошка анализа на готовиот производ. Почна ли дека станува збор за една многу сериозна и една од најдобро опремените микробиолошки лаборатории? Да, значи може да се пофалам дека имаме најдобра, значи една од најдобрите микробиолошки лаборатории со потенцијал за понатамошно да се сертифицираме по стандардот ISO 17025 и да вршиме услуги за надворешни лица. Тука гледаме, значи што, го утврдуваме квалитетот на производите, дали се микробиолошки исправни? Да, значи овде се контролира микробиолошката исправност на производот и понатаму тие се спремни да се пуштат на пазарот. Васе, како се покажаат производите кои денеска ги произведовме заедно? Значи секој дневно, како што видовте и денеска, после производство, значи после одредена шаржа, се зима узорак и се испитува микробиолошки. Во зависност од типот на микроорганизмите што се испитуваат, значи се избира соодветна подлога за детекција на истите и во период од 2 до 3 дена, значи се врши идентификување доколку ги има или ги нема. Тоа значи дека ќе го дознаеме за ден 2 или 3. 2 до 3 дена, значи ќе дознаеме дали производот е микробиолошки исправен и спремен за пазар. А оние производи кои што веќе поминаа на тестот, чии резултати ги добивме денес, каде одат? Одат на товарање или во камионите? Да.
секако одат во товарење, значи се товарат прво во нашата Свислион Мак, значи продажба на големо, а потоа таму преминуваат, значи во малопродажните места, во продавниците, во сладка куќа или пак се дистрибуираат за извоз надворот нашата држава. Ајде тогаш да го побараме Бажа да прошетаме и да видиме каде се камионите. Одиме кај камионите, драги гледачи. Ето, дојдовме и до камионот, но пред да продолжиме, сакам да ги прашам дечињата како си поминувате денеска. Убаво! Дали е лудо и незаборавно? Да! Како поминувате во фабриката? Супер! Значи, супер, сакате друг пат да дојдеме овде? Да! Нели да јадеме чоколади, а? Колку убаво место почитувани гледачи денеска посетувате. Значи, ово е место кое што се фали вистински со полна уста. Батко Баже, сега дојдовме кај камионот. Еве, сите дечиња знаат, гледаат камиони, но да им објасниме. Зошто служат камионите? Зошто мора да се толку големи? Ајде, слободно. Значи, ова се камионите со кои што ние овие сладки прилади кои што ги пробавте и јадевте, ги носиме до крајните потрошувачи, каде што секој може да ги проба и конзумира. Значи, за да може да ги има вашите производи широм сите продавници, не само во Македонија, па дури надвор, претпоставам ни светот, вие со камиони ги товарите и ги носите. Точно, значи со камиони, со оваа големина, нешто помали комбиња или цели големи шлепери. Ето, дали има некој прашање што би сакал да го постави сега овде, на Батко Баже тој да одговори. Е, оваа женска повели злато, кој е твоето прашање? Јас се викам Мартина Јанова, да ве прашам до каде одат овие камиони? Е, така, дали само во Македонија или надвор ги има вашите производи? Значи, камионите служат за дистрибуција на производите како во градот Скопје, из цела Македонија, но и надвор од Македонија, значи, оној район кој што го покриваме со извоз, тоа е целокупната. Тоа се сите држави понешто јуре у Република, дел од Европската Унија, значи, а за понатаму користиме друг транспорт. Значи, може да се случи во Германија да ги најдеме вашите производи? Секако, сигурно. Значи, да не се секираме ако отидеме во Германија, дека ќе останеме гладни, драги гледачи, тука е Свислион. Баш така, значи, не само Германија, дека тука е и Австралија, тука е Америка, значи, многу подалеку. Браво, па еден голем аплауз за Свислион. Браво, какво изненадување. Е, тоа е фабрика почитувани гледачи. Ајде, има ли некој прашање што сака сега да го постави? Плюс, да, може? Повели злато, кој е твоето прашање? Здраво, аз сакам Марко Спасовски. Кој е твоето прашање, Марко? Аз сакам како се товараат камионите. Сака да прашам Марко како се товараат камионите. Колку убаво прашање. Баже, ке ни кажеш ли како се товараат? Кој ги товара камионите? Камионите се товараат секој дневно, значи по број на камиони минимум од 2 до 3 дневно, се товараат на нашите рампи, со вилјушкари, рачни, како и електрични големи вилјушкари, кои што мислам дека има можност да ги дадете внатре во погонот. Јас имам едно прашање, оно кој би сакал да те прашам со оглед на тоа дека се дружиме во оваа емисија, гледам со многу љубов зборува за се зашто ќе започнеме да разговараме. Говори ли е да се работи во Свислија? Па, мислам, убаво, не е соодветниот збор, прекрасно да. Благодарам. Јас мора да дам една вака похвалба за вашата фирма. Од годините кога почнавме да соработуваме пред 6-7 години наназад, кога за прв пат започна Свислион во Македонија, морам да кажам дека почна како помала фирма. Денеска е огромна фирма, дури нема место никаде да се паркира, нити тука, нити било каде околу приватна фабриката, значи прерасна во огромна компанија, може да се каже. Колку луѓе има што работат кај вас? Значи во моментот бројот на вработени е 155 луѓе во овој дел кај што бевме, кој што го видов, инаку во целиот комплекс на Свислион, каде што дистрибуцијата веќе бројот е преку 250 вработени, а за паркинг просторот па се надеваме ќе успееме да најдеме уште некоја парцела околу фирмата, па да направим, да, или ако не катни гражи сигурно ќе бидат добро дојдени. Благодарам Баже за сите одговори што ни ги даде денеска. Ето така. Се надам дека и дечињата ужива. Ние ќе направиме кратка пауза, а потоа ќе се вратиме овде со одјавата на ова наше денешно дружење. Сепак, знаете дечиња, се што е убаво мора да има крај. Кога тогаш, така да правиме пауза, а потоа се враќаме повторно уште еднашка во разговор со дечињата. И еве го моментот на вистината, почитувани гледачи, конференциската сала одека во Свислион денеска ја претворивме во игротека. Повелете со мене да видите каква журка има внатре. Ајде, влегувате, ги видите, супер звездите. Дечки, како сте? Добри! Дали уживате? Да!
што ќе правиме сега? Сега дојде моментот кога можеме да пиеме од сопствената на тако, да ги пробаме Чоко Бум и останатите производи кои што се прават овдека. Еве ги, значи, софтито, така? Дали пробавте од софтито? Да, ајде брзо да пробате, да видиме дали ви се допаѓаат. Пробајте слободно, тука се и Хело Соленките, да, тука се и овие некои нови дражеи, не ги знам, ќе го прашам Батко Баже да ми каже за што станува збор. Чоколадирани, не, направени, карамелизирани. Какви се? Значи ова што во моментов го пробуваш, тоа е зашекерено јадро, чоколадно јадро. Исто така тука има и зашекерен екструдиран производ, односно житарица. Она е иста структура која што имаше во Шоко Бумцот, само што овдека наместо чоколадо имаме шекерен прелив. Прекрасен е вкусов, така да нема шо повеќе да се кажува, почитувани гледачи. Јас да ги прашам супер ѕведите, како поминавте денеска? Убаво! Дали секогаш ќе се сеќавате на оваа посета денеска? Да. Гледате, значи нашите пријатели од Swiss Lion ни подготвија специјални подароци. Ајде да видиме. Ивона, што имаме внатре? Може ли ја покажеме да видиме? Да. Ајде малце да видат нашите гледачи, значи што се добивме ние денеска овдека со оглед на тоа дека бевме добри. Еве имаме овдека да пишуваме, значи на училиште кога ќе учиме, можеме и домашни да решаваме, можеме да пишуваме, но и да препишуваме. Еве овдека имаме специјален производ, новиот производ, Чоко Бум, кој почитувани гледачи се уште го нема во продавниците, но многу наскоро ќе стигне. Да видиме овдека има нешто овака големо. Што е тоа? Ајде да го видиме. Евробисквитот, мојот омилен евробисквит. И не заборавните, не заборавни. Hello, значи солени стапчиња. Задоволни сте, дечки? Да. Сакате ли пак да дојдеме овдека? Да. Е, многу ми е драго што вака убаво си поминавте. Ела, сега сакам нешто за крај да ме прашам сите заедно. Вас за крај би сакал да те прашам како е да се биде дел од тимот на Swiss Lion. Прекрасно, чувството да се биде дел од тимот на Swiss Lion. Супер, ти благодарам. Баше ти ќе ми кажеш нешто повеќе на таа тема. Како дел од мултинационална компанија, ние сме дел кој што сепак цврсто гази и освојува нови пазари. Ова сепак да напоменеме дека повтор пат, сме дел од едвериал од Супер Брендс, каде што 8.2009 е во текомната 2011-2012 сме прогласени за Супер Бренд во Македонија. Јас имам впечаток дека имате високо едуциран млад кадар, кој што многу успешно се справува со сите предизвици. Па, процентуално гледано, значи кадарот, младиот кадар е не со некој со 80% застапен, што мислам дека сепак пред нас уште е многу предизвици кои што треба се случиме, но и многу нови победи. Ме интересира до овој момент колку производи имате вие на вашата палета. Значи се вкупниот асортиман на Swiss Lion со двете фабрики број некоја палета од преку 150 производи. Кој што секако само 25 до 30% завршуваат на домашниот пазар, останатото е она што иде за извоз надвор од нашата држава. Морам да ви се заблагодарам за прекрасниот пречак кој што го организиравте денеска, за начинот на кој што ме примивте мене и да чињата. Ја морам да кажам дека децата на вистина, како што ја кажа во најавата, не сакаат да си заминат. Сакаат долго да трае ова, па по оваа посета тие планираат сега кога повторно да дојдат и кога повторно во некоја наредна прилика да се дружиме пак заедно. Сакам уште еднаш да ви заблагодарам од моје име, од името на Супер Звезда, за се што направивте денеска за нас и се надевам дека многу наскоро ќе се видиме пак. Па, искрен да видам, ви очекуваме, така кажам, многу наскоро, за некоја година дена, со нова линија, да бидете дел од сладката приказна на Swiss Lion. Фала ви многу, баже да сте живи и здрави, фала и на тебе, Васе, да си жива и здрава и се гледаме наскоро. Се гледаме наскоро. Фала ви, поздрав почитувани гледачи, бидете поздравени од мене, вашиот водител Дарко Мјалковски и нашите сладки пријатели, а тоа е мултинационалната компанија Swiss Lion, која денес имавме можност да ја посетиме. Чао, гледате не за 7 дена во новото издание на Супер Звезда, а до тогаш слушайте ги мама, тато, јадете Чоко Бум. Чао, пријатни догледани. Чао.